по повод Ксантика, старомакедонски обичај кој во старо време бил синоним за македонскиот идентитет. Невладината сариса, празникот на цвеќето, младоста, пролетта и убавината, ќе го заживува. Оливера Михајловска. Пролетта, младоста, убавината, цвеќето и љубовта во минатото се празнувале со еден празник Ксантика. Овој духовен празник во тоа време бил синоним на македонскиот идентитет, а невладината организација Сариса од Битола годинава ќе одржи низа активности под наслов Фестивал Ксантика. Старомакедонскиот обичај Ксантика со одбележување почнува вечерва со промоција на книгата Ксантика на Ангелина Маркус во малата сала на Завод и музеј со почеток од 19 часот, а утре пак на сите заинтересирани ќе им биде овозможено да ја видат трајната поставка таму. Постојаната поставка која е отворена кон крајот на 2009 година. Ова ќе биде, на еден начин ќе можат сите кои што сакаат да дојдат, пошто ќе биде попромотивна цена, значи така, посимболична цена, со цел да ја видат. Со почеток во 18 часот утре во малата сала на Центарот за култура пак продолжува одбележувањето со ораторска вечер на тема Македонија во срцето. Ораторската вечер ќе се одржи исто така во Центарот за култура. Веќе има некои пријавени, меѓутоа чекаме, уште тече рокот за пријавување и ќе имаме и жири кој ќе ги оценува најдобрите ораторски изведби и најдобрата ќе биде наградена со 3000 денари. Средствата за наградените ги обезбедила организацијата, а фестивалот завршува в недела со марш од Домот на армијата до плоштадот Магнолија, со цел сите кои сакаат да се вклучат во маршот, кој ќе биде изненадување за битолчани.